Меѓународниот ден против насилството врз жената се совпадна со свирепото тројно убиство во Злетово, каде војник кој војувал и во Афганистан ги убил најблиските на својата поранешна сопруга. Тортура не е култура. Колку жени треба да бидат убиени за да престанете да го толерирате насилството пред вашите очи? Ова се само дел од паролите на мирниот протест организиран од Националната мрежа за борба против насилството врз жени и семено насилство. Каде е пропустот? Можеле ли овие убиства да не се случат? Можела ли соодветната процена на ризик за безбедноста на жртвата да го спречи фаталниот крај? Да нема насилство, порачаат дел од невладините организации. Од утрово што се случи во Злетово, а тоа е дека поранешниот нивни зет ги усмрти и бабата и дедото. Тоа е недозволиво и сметам дека сите и институциите на државата, како и досега што сме соработувале со вас, медиумите и сета јавност во државата ја подигна свеста за проблемот насилство и денес веќе не е личен проблем, тоа е проблем на обштеството. 16 жени се убиени за последните 6 години, велат од невладините, прашуваат, но и барат дали институциите не можеле предвреме да реагираат за да бидат спречени ваквите убиства. Имаат забелешки на постојниот закон за превенција, спречување и заштита од семейното насилство. Законот не нуди нови подобрени решенија за проблемот на семейното насилство, нито од аспект на превенција, нито од аспект на заштита на жените жртви на овој вид на насилство. Протестите против насилството врз жените ќе бидат организирани секој 25-ти ден во месецот, се додека Министерството за труд и социјала не одговори позитивно на нивните барања, меѓу кои да има повеќе шелтер центри за заштита, отворање на кризни центри.